Командире, кое време започна пожарот? Пожарот започна негде на кај 14 часот. Ова местност која е точно? Местност е Мантово, помеѓу браната Мантово и село Пиперево. Колку хектари се за зафатени? Па негде околу 15 до 20 хектари се зафатени. Сува трева, ниско стеблиста шума и веќе пожарот влезе во густата шума. Сега хеликоптерот действува во густата шума, во квалитетна густа шума. Да, хеликоптерот моментално таму действува, бидејќи теренот е непристапен. Ние како пожарникари со наши возила не можеме да пристапиме до огнот. Голема благодарност до пожарникарите од Штип, од Радовиш и од доброволното противпожарно друштво Конче, бидејќи навистина секојдневно гасете пожари. Колку пожари приближно имате изгаснато оваа сезона? Ова сезона шумски пожари. Да, шумски пожари на отворен простор, негде околу 68 шумски пожари на отворено стрелиште, суви треви, нискостеблисти шуми на отворен простор. Колку пати су потребени летала до сега на ваша територија? На наша територија, на општина Штип и Карвинци, ова е прво летало што е употребено. Сепак имавме комуникација со Центарот за управување со кризи, но сега кога влезе огинот во густата шума, веќе моравме да побараме помош. Благодарение на вашата брза интервенција, немаше потреба од летали, затоа повторно ќе ја пофолам. Ти благодарам, командир. Благодарам и на вас. Командир, име и презиме? Коцев Дарко. Коцев Дарко, командир на ТПП Штип. Благодарам, Дарко.